Доаѓа пресудниот ден, а ебената приказна е сепак иста. Дали сѐ уште ќе живеам јас или сум следниот на црната листа? Еднаш веднаш во оваа игра и нема враќање назад. Направив толку преви, сѐ што дури мртов ќе ме мразат. Улицата ме научи самиот за себе да се грижам. Но годов погрешниот пат, нема нечии газови да лижам. Зашто не верувам веќе на никој, верувам само на самиот себе. За оној што ме накучка, меток у чело и кој го ебе. А смртта ме темне, не ризикувам, мора да се кријам. Понекогаш се случува и во мојата кола да спијам, зашто ко пилињата се луди и по мојот газ ќе дојдат за уништување на последниот доказ, низ сите срања ќе пројдат. Кај некој супер пиштол и чувствува смртта се ближи. Повлечи го ебеното чкапуло и ослободи ме од сите грижи. А ноќта се ближи, значи опасност е блиску тука. Ебена кола ме следи, е кој ме во движење рамо пука. Пука, пука. Масакри, немиришен хаосот започна, убиства, крве, масакри, немиришен хаосот започна, убиства, крве, масакри, немиришен хаосот започна, убиства, крве, масакри, немини жртви, оружје, кеш, пари, дроги, деца, гангстери, многу мртви. Мртви. Што ако умрам оваа ноќ, но никој не ме сваќа? Ебен живот за живот, сѐ се враќа, сѐ се плаќа. Но морам да се соочам, да се победам самиот себе. Го правам од став, не дозволам никој лесно да ме сјебе. Погледни го злото во моите очи, одмазда се крие. Луди мисли, спомени, слики, јас сум оној кошмар што вие. Ќе го осетиш чувството кој никогаш не си го почувствувал. Ќе го видиш ебениот кошмар кој никогаш не си го сонувал. Гледам право во очите на жртвата, се будам насред ноќ. Облеан со вадна пот, се влечам по ебениот пот, со последен стих, со крајни сили. Се губи мојот глас. Дали ова е последниот ден или ова е последниот час? Но животот е кучка, кога срање ми се случува. Понекогаш најмалата грешка за мојот живот одлучува. Но што е проблемот сега? Не сум јас ли бев гласен? Но јас сум ебениот кошмар и од подземјето сум пратен. Ти можеш да трчаш, но не можеш да се скриеш. Ти пробуваш да легнеш, но нема шанси да спиеш. Зашто јас сум ти кошмар и на врата ти тропам. Во твојот сон влагам и гроб тебе ти копам. Зашто нема љубов, само болка, нема сонце, само дожд, нема живот, само чар, нема ден, само мрак, нема среќа, само тага, нема вистина, само лага. Животот е кучка, само добриот човек. Зашто нема љубов, само болка, нема сонце, само дожд, нема живот, само чар, нема ден, само мрак, нема среќа, само тага, нема вистина, само лага. Животот е кучка, само добриот човек страда. Ова не е еден човек тим, ова е цела организација. Дали си спремен ти за акција, следува вистинска ебена инвазија. Ако ме наместиш пак, следни се твоите деца и жената. Следи ги инструкциите и прочитај играта во уцената. Овој пат си мој и ќе играш по правилата. Погрешен потег ќе ти биде ако информираш полицијата. Зашто не се играј со мене и со моите чувства? Кажи ми какво е чувство да разговараш со напален пиштол во уста? Доаѓам потивко од ноќта, а побрз сум од смртта. Ти веќе си мртов, пред да ја исцицам крвта. Зашто јас сум висок напон, ова е опасно по живот. Мајти Бакс доаѓа кон тебе и ти се одзема стимот. Организиран криминал, вмешаност на крупни цверки. Правило држи ја муцката затворена или јадеш 9 милиметри. Нема мир во мојот сон, ни приватност во мојот дом. Ама врек понатаму ги прислушка моите разговори на телефон. Го живеам животот што го избрав, непријателот се врати. Секој кој пиле крв ќе пука, секој ракаџија ќе ми плати. Опкружен од сомнителни лица и група роми, ци ме гони. Отварам дела со шкорпиони. Јас сум сенка во мрак, психопат, болен лудак. Тивко доаѓам, те убивам, а потоа се губи мојот траг. Зашто овде нема правила на игра, ова игра со прљав стил, затоа доле на колена. Ако животот ти е мил. Зашто нема љубов, само болка, нема сонце, само дожд, нема живот, само чар, нема ден, само мрак, нема среќа, само тага, нема вистина, само лага. Животот е кучка, само добриот човек. Зашто нема љубов, само болка, нема сонце, само дожд, нема живот, само чар, нема ден, само мрак, нема среќа, само тага, нема вистина, само лага. Животот е кучка, само добриот човек страда. А сега сум подготвен да умрам, зашто знам вистината цела. Но сѐ што гледам се жртви, црни вреќи, бројни тела. Печатот и телекот се пополнети со сѐ. Цела црна хроника, уште еден мртов гангстер, о не! Метаа снајпери, заседи, експлозиви под мојата кола. Знам дека следниот сум јас, ми останува само да се молам. Расфрлени предмети во мојот дом, прислушкувачи, закани на ѕидот, посебни правила и лудаци ми го контролираат мојот живот. Но нема да помина толку лесно, мојот бес со ништо не се мери. Јас сум хладнокрвен убиец, јас имам работа со аматери. А оној што мисли дека толку многу лесно ќе ме скине, му пукам три пати во лице. Умираш, кучин сине. Зашто знаеш ли кои умираат? Оние што ме нервираат, оние што провоцираат, оние што сакаат да си играат. На таквите кучки им го правам најгрозното дело, така да Не може ни полицијата да го препознае нивното тело. Но не можам сам против наркобосови, корумпирана полиција, луѓе од влада. Господ заборави на мене, ме остави да страдам. Не покажувам слабост пред никој, но тешко е да се пробиеш. Ако премногу знаеш, она што заслужуваш ќе го добиеш. Прво те малтретираат, а потоа те дрогираат и целосно твојот мозок ебено го контролираат, а потоа следува чисто ладнокрвно убиство, а ќе изрежираат дека е уште едно самоубиство. Уште едно самоубиство. Зошто нема љубов, само болка, нема сонце, само дожд, нема живот, само чад, нема ден, само мрак, нема среќа, само тага, нема вистина, само лага, животот е бучка, само добриот човек. Зошто нема љубов, само болка, нема сонце, само дожд, нема живот, само чад, нема ден, само мрак, нема среќа, само тага, нема вистина, само лага, животот е бучка, само добриот човек. Кога животот повеќе ќе ми значи, ќе дојде пресудниот ден, кога љубовта повеќе ќе ме мачи, ќе дојде пресудниот ден, кога сонцето најсилно ќе зрачи, ќе дојде пресудниот ден, а пресудниот ден ако дојде, се ќе заврши, се ќе пројде. Ти си следниот, ти си следниот.